По четврти пат денеска во Прилеп се организираше меѓународната трка со крос мотори, насловена како Storm Riders. Оваа трка годинава е дел од манифестацијата Прилеп Екстрим Викенд. На оваа трка учествуваат тридесетина натпреварувачи од Македонија, Србија, Бугарија и Грција. И покрај неповолните временски услови, стотици луѓе дојдоа да го проследат овој адреналински спектакл. Слободно можеме да кажеме дека оваа патека е најдобра патека во регионот, што впрочем го кажа и возачите кои што имаат тренинзи претходнава недела. Претходно спомна и градоначалникот, за да можеме да влеземе на мапата за организирање на светски првенства на мотокрос, потребна ни е малку инфраструктура, а тоа е кампинг простор, прес-центар, мал објект за брза помош, перални, кои што се надеваме во наредниот период, можеби за следната година, ќе го исполниме. Со мотокросот веќе се занимавам една година. Значи, како најекстремен спорт, тој ми е омилен. Авантуристички, малце друштвено, пријателски, се дружиме, убава атмосфера, малце времето не ни помогна, али се е одлично сега за сега. Добра организација, друштво добро, се е добро. 14 години, возам NX 85, за ноќни возци. Се занимавам околу една година, ама ова ми е втора трка. Зошто трките? Како започна? Па, не знам, кога имав 4 години, татко ми купи крос. И од тогаш таа љубов кон кросот. Освен натпреварот со моторите, исто така на оваа стаза кај селото Лагово имаше и трофи натпревар со џипови. Учесниците кои ги имаше од повеќе држави, со своите теренски возила се обидуваа да ги совладаат прилично тешките услови на оваа патека. Така да постепено овој полигон станува еден атрактивен мото парк кој што го зголемува адреналинот на сите оние влюбеници на добриот звук од моторите, од џиповите и возилата и оние кои што сакаат екстремни спортови. Со ова се потврдува дека Прилеп навистина претставува центар на екстремни спортови. Инаку манифестацијата Прилеп Екстрим Викенд започна уште вчера, кога повеќе од 120 учесници со своите џипови го одржаа првото македонско трофи, тргнувајќи од центарот на Прилеп преку местноста Заполшки мост, па се до манастирот кај селото Селце. Патеката беше долга 30 километри. Идејата потекна од случувањата кои ги посетував во странство. Значи, сакав ова сето да го донесеме во Македонија, а посебно во Прилеп. Овој спорт е доста развиен во странство, кај нас е нешто ново, но мислам, по ова денеска што го гледам, дека перспективите се големи. Значи, ова е прв пат во Македонија да се организира трофи, а инаку џипијади, кои се за пошироки народни маси и за понеспремни возила од овие, има многу. Се организираат најмалку пет-шест во годината во Македонија, а од овој тип е прва. 20 години се бавим овим спортом. 20 години се занимавам со овој спорт. Исто толку и доаѓам тука да се тркам со македонците. Сакам да им се заблагодарам, бидејќи се многу добри домаќини и организатори. Минатиот викенд бев во Струмица, сега сме тука, а за две недели ќе се натпреваруваме во Скопје. Шампиони станахме таа година. Ние годинава станавме шампиони во Бугарија за модифицирани џипови. Еден наш пријател од Софија кој доаѓал често тука не покани. За прв пат сме во Прилеп и многу ми се допаѓа тука. За прв пат, да. Манифестацијата Прилеп Екстрим Викенд се одржа и во новиот скејт парк, во близина на Паркот на Револуцијата, каде голем број на скејтери, ролери и паркур изведувачи ја забавуваа публиката.